Медиумските аджии кои се на редовна служба во владината Мека останаа без причест откако нивните молитви и проповедите на високодостојниците не само што не беа услишани, туку со директна интервенција на современите богови, неизмислениот Јуда, лично му беше вратено столчето на тајната вечера. Надвор од Македонија, Заев е само граѓанин, кој сега има проблеми со израелската држава. Опозицијската партија не е свесна што предизвикува во надворешната политика. Зошто Заев го одбрал токму Израел да го компрометира заради соработката со Македонија, ќе откриеме наскоро. Лидерот на СДСМ Зоран Заев во Тел Авив ќе има средба со израелскиот председател Ривлин. Надвор од Македонија, Заев е само граѓанин. Денеска е во посета на Израел каде остварува средби со државни представници и бизнис заедницата. Надвор од Македонија, Заев е само граѓанин. Ова е прв пат шефот на државата да се среќава со еден опозицијски лидер. Ние овој проблем ќе го решиме, но битно е граѓаните да знаат со кого се имаат работа. Дека е дојдено време за Вселенски собор на кој ќе се утврдат новите правци на делување и јасно ќе се дефинираат нејасните формули околу бројот на лица што се покрстени, покажува и разликата во проценти помеѓу Врховниот Бог и свештеникот од Синдикалната Црква. И сега достигна рекордно, историски рекордно ниско ниво од 26,8%. Посебно со фокусирање мерки на невработеност, денес имаме 27,8%. 26,8%. 27,8%. 26. Ниту светената вода во која се крстат го нема истиот вкусот и верниците изгледа не чуле дека божеството кажува нешто сосема спротивно од нивниот обид, некого добвинат за унијатење. Одлуката за тоа, според личното признание, зависи само од неговата промисла. Овој пазар, СДСМ и Заев за изборниот законник направиле пазар со ДУИ. Овој пазар. Тој ако се договорите вие двете, ВМРО и ДУИ, ние нема да имаме проблем. Што значи дека ние немаме проблем ако ВМРО се согласи за бадете. Овој пазар е опасен преседан кој може да доведе до рекомпонирање на целиот уставен поредок и представува чекор пред федерализација. Сепак, за збивање на редовите се користи чудна форма на притисок, при која во недостиг на реални аргументи за класични предавнички обвинувања. Нечестивиот се клевети дека прави нездрави работи и наместо пост, проповеда јадење италијанска храна. Што луди Заев како тој е на избори? Пица, ченка, пченица, јачмен, рж, овес. Струмичкиот градоначалник сега ќе им пренесува на струмичани искуство од италијанската кујна за приготвување на пици и тестенини. 90 грама житарки дневно, 3 парчиња леп од 100% интегрално брашно. Што луди Заев како тој е на избори? Пица и преку пастите, пиците, месото и целиот начин на изработка на италијанската кујна. Брзата храна пак е богата со додадени масти и масла, или пак со високо концентрирани шекери, кои се однесуваат непријателски кон здравјето на луѓето. И тоа не е се, бидејќи за разлика од ова неверојатно предавство на македонските национални интереси на нашата кујна, на нашиот славен зарзават најварот, лутеницата на тури подпечи, тој одбива да постапува и согласно пропишаните и надградени стандарди за физичка активност. Брзо одење, вежбање аеробик во вода, рекреативно возење велосипед на рамно или на површини со малку нерамнени, играње тенис во двојки, турхење на косилка за трева, качување по скали, џогирање или трчење, препливување на базенот, возење велосипед брзо. И на крајот, уште едно сведоштво дека живееме во пропагандистичка библиска приказна. Барајќи спас, змијата влегла во стамбената зграда, се движела полека во низиниот ходник, а веднаш потоа, за да се сокрие од сите кои што поминуваат, се замотала токму овде на овој гелендер. Нема информации дали на штипскиот гелендер се појавило и јаболко, но впечаток е дека Македонија врие од влекачи, на кој веќе никој не би им го простил влијанието врз примордијалниот греф.